Добро вечер во вестите на Канал 5 во 18. Ова се насловите за денеска. Дали старите инкубатори се причина за смртта на четирите новороденчиња на гинекологија? Дежурната докторка суспендирана до крајот на истрагата. Пукање на Воената академија за пилоти во Колорадо. Две кадетки од Македонија неповредени. Македонските и грчките бизнисмени за заедничките планови. Денеска во Скопје, утре во Солун. Се решаваат ли проблемите на Западен Балкан? Шефовите на дипломатиите и на полициите од регионот на заедничка средба во Грција. Како Македонската православна црква го одбележува големиот ден, половина век автокефалност? Борба против беснилото. Не се знае бројот на кучињата скитници. Во Скопје се движи бројката меѓу 2.500 и 3.500. Жешка телевизиска дебата на Косовската телевизија. Останете со нас, стартуваме веднаш по рекламите. Сите надпревари од Champions League само со Магента 1. Одмерете го вашиот нов Samsung по одлична цена. 100.000 корисници го одбраа најдоброто, затоа прославуваме со шампионски бонус. Двојно повеќе интернет на најдобрата мрежа. За сите нови и постоечки корисници до крајот на годината. Тој има пари. Има и скап стан. Тој има кола. Има и добра кариера, но тоа не значи дека те има и тебе. Орбит. Момент да блеснеш. Нов, одличен вкус кемтуна, што содржи млечен намаз. Аргета јуниор, а како ти најмногу ја сакаш? Хидрираната кожа е силна кожа, но 8 од 10 мажи велат дека нивната кожа не добива доволно хидрација. Користете гел за туширање Tavman Plus Care со уникатна формула за поздрава, посилна кожа. Колку повеќе го живеете животот, толку повеќе ви е потребен нов начин на перење. Најдобриот гел во одстранување на дамки. Персил со германска технологија. Се прилипува подобро за дамките и совршено ги одстранува, без остатоци. За неверојатно чисто и свежо. Најдобриот гел во одстранување на дамки. Моето друштво ќе го препознаеш по ритамот. Број милиони. И заедно прославуваме 10 години VIP. Изберете 10 гигабайти супербрз 4G интернет и неограничени разговори и SMS и кон сите мрежи со VIP Mobile L. Плюс изберете LG K4 за 1999 денари. Само со VIP Postpaid. Повеќе за вас. VIP. Сите надпревари од Champions League. Само со Магента 1. Одмерете го вашиот нов Samsung по одлична цена. Стартуваме со вестите во 18. Каталонија врие пред утрешниот референдум за одцепување од Шпанија. Затворени се дури 1300 училишта каде ќе се гласа. Сепак каталонците се упорни дека референдумот ќе содржи покрај забраната од централната власт во Мадрид. Илјадници полицајци ќе ги спречат гласачите, а милион и пол граѓани денеска протестираа на улиците на Барселона. Треба да се случи чудо да не содржи референдум за одцепување на оваа најбогата шпанска покрајина, велат граѓаните. 24 часа ја делат Шпанија од историското гласање за независност на Каталунија. Студентите кои се предводници на кампањата за независност го окупираа универзитетот. Таму ќе останат се до утрешното гласање. Тие и го предводеа маршот низ улиците на Барселона за да го повикаат населението да гласа за одвојување од Шпанија. Сите институции се преземени од централната власт. Тие дури можат и да ја замрзнат сметката на универзитетот. Нивниот однос кон нас го зголеми бројот на поддржувачите за независност. Владата е корумпирана.
Јас не верувам на таа влада. 50% од младите се невработени и за многу од нив ова е шанса за нов почеток. За да го спречат одржувањето на референдумот, шпанските власти запленија милион гласачки ливчиња и уапсија 14 функционери поддржувачи на референдумот. Во Мадрид пак се организираше референдум на кој шпанците одговараа дали сакате Каталонија да остане дел од Шпанија. Сакаме да потсетиме дека за независноста треба да се изјаснат сите граѓани на Шпанија, не само една област. Да беше Франко жив, сите ќе ги стрела. Да живее Франко, да живее Шпанија, долу комунизмот. За време на владењето на диктаторот Франко на Каталонија и беше укинато правото на свој јазик. Се до 78-та, кога со новиот шпански устав, оваа покрајна доби широка автономија, а и беше призната и националноста. Каталонија е една од 17 автономни покрајни на Шпанија и е меѓу најразвиените области, со приход повисок од шпанскиот просек. Поддржувачите на референдумот тврдат дека Каталонија влушува 16 милиарди евра во сојузниот буџет, а добива многу помалку за разлика од Мадрид или Андалузија. Истекуваат последните часови пред утрешното референдумско изјаснување, кое иако во Каталонија се очекува со еуфорија, ќе донесе многу неизвестност за иднината на земјата. Четирите новороденчиња кои починаа за една ноќ на клиниката за гинекологија во Скопје биле родени по високо ризична бременост, тврдат од Министерството за здравство. До четврток, додека не биде готова анализата што точно се случило кобната ноќ меѓу четвртокот и петокот, докторката гинеколог која била дежурна ќе биде суспендирана. Неофицијално таа на одделот поминала само еден час од дежурството, а останала само медицинската сестра. Ниту директорката Викторија Јовановска не сакаше пред камерите да објасни што се случило. Несоодветните услови во одделот за интензивна нега на клиниката за гинекологија, недостатокот на персонал и соодветна опрема, седни од причините за зачестена смртност кај предвремено родените бебиња, тврдат дел од педиатрите на оваа клиника. Интензивната нега е со капацитет за најмногу 25 бебиња, но се згрижуваат двојно повеќе, а наместо по 10 медицински сестри на смена, на клиниката има само по 3. Во моментов имаме 50 новороденчиња. Ние постојано имаме проблеми со опремата, заради тоа што има повеќе дечиња, немаме доволно опрема, значи помал број на инкубатори, инкубатори кои што се стари, во моментов имаме инкубатори кои што се дел од нив стари по 30 години, значи од дрегер кои што функционираат, меѓутоа се премногу стари инкубатори. Во моментов ние на одделение во една смена има 3 сестри на интензивно одделение и едно на постинтензивно одделение. Би требало на отприлика 5 до 10 новороденчиња да има еден педиатар. Значи би требало во смена да има 5 педиатри кои што се дежурни, а има само еден. Од ресорното министерство тврдат дека нема лекарска грешка во последниот случај во кој 4 бебиња починаа во иста ноќ на клиниката за гинекологија. Комисијата за стручен надзор констатирала дека сите биле високоризични бременности, кои завршиле со предвремено породување и компликации. Станува збор за 2 машки и 2 женски бебиња, родени во 25-та, 27-та и 2 во 29-та гестациска недела. Родилките биле донесени со предходни компликации од внатрешноста на земјата, од битола Гевгелија, тетово и струга, вели директорката на гинекологија која не сакаше да зборува пред камера. Во еден од случаите, како што појасни, станувало збор за близнаци од кои едното преживеало, а другото починало. Но причината за смртта на бебињата се уште се утврдува. Во таа група од 4 новороденчиња ние имавме едно новороденче кое што беше на палиативен третман. Тоа подразбира новороденче кое што е 25-та недела и согласно со родителите за палиативно третирање, значи комфорни услови, меѓутоа без агресивен третман. Ги селектираме со тоа што во исти инкубатор се близнаци, значи новороденче кои што растеле во истиот стомак, така да кој ги ставите во исти инкубатор, продолжуваат да имаат исти услови. Ретко се случува да ставиме различни дечиња, значи од различни мајки во еден инкубатор. Дежурната докторка на чија смена починале бебињата останува под суспензија до четврток и е дадена на дисциплинска комисија. Државниот санитарен и здравствен инспекторат од вчера испитува дали имало пропусти во хигиенско-санитарните услови тука на клиниката за гинекологија и дали може би токму тоа било причината за смртта на четирите предвремено родени бебиња.
Пешак преживеал железничка несреќа. Синоќа 50 минути по полноќ воз удрил во непознато лице. По несреќата лицето станало и заминало во правец на Маѓари. Според Министерството за внатрешни работи, инцидентот се случил на 150 метри од влезниот сигнал во близина на Макошпет, кога во пешакот удрил воз што сообраќал од железничката станица Трубарево кон Скопје. Сообраќајот бил во прекин 1 час до завршувањето на увидот. Идентитетот на лицето и дали воопшто е повредено не се соопштуваат. Во Македонија нема појава на беснило, но сепак се преземаат превентивни мерки против оваа тешка болест. Од Агенцијата за ветеринарство велат и дека не се знае бројот на кучињата скитници. Само во Скопје има над 3000 регистрирани и непознат број нерегистрирани кучиња. Во Македонија нема детелен регистар на податоци за кучиња скитници. Само во главниот град, според мерилата на Агенцијата за храна и ветеринарство, има околу 3000 кучиња скитници. Меѓутоа имаме снимено во одредени општини по светски методологии колку во одредени општини има такви кучиња скитници. Да речеме во Скопје се движи бројката меѓу 2500 и 3500 кучиња скитници. Во Гостивар исто е некаде околу 2000, Тетово исто 1400. Значи тие се некои показатели кои што порано сме ги сработиле и не кажуваат колку се. Во сите населби кучињата скитници чуваат одредена територија. Голем дел од дечињето уште од мали нозе се љубители на кучињата. Во Македонија повеќе од 1400 собственици одлучиле да ги чипираат милениците, иако се обврзани. Многу сакам кучиња, многу се сладки и мали. Чуваш ти куча? Не, ама јас сакам да купам, планираме. А во мало имате ли кучиња? Да, многу. Ги сакаш ли? Колку? Многу. Ти кучиња сакаш? Да, јас имам исто куче. Мислам дека кучињата треба да се третираат како луѓе. Но колкава е опасноста на проширувањето на беснилото, доколку кучињата не се вакцинирани? Кај нас, преко авионско фрлање на мамки, надлежните се обидуваат да ги вакцинираат лисиците против беснило, кои најмногу ја пренесуваат болеста. Докторите по ветерина објаснуваат дека беснилото завршува смртно. Зголемена агресивност, проширени зеници, зголемена саливација, значи зголемено лачење на плунка, значи тоа е фаза на екцитација и после влегува веќе во паралитична фаза, односно во атаксија, односно некоординираност на движењето и така натаму. При секоја појава на однесување кое не е соодветно, кое пројавува одредени неуролошки испади, треба нормално да се контактира најблискиот ветеринарен лекар. Токму за подигнувањето на јавната свест во борба против беснилото, Агенцијата за храна и ветеринарство организираше јавна едукација. Дел од посетителите добија попуст во одредени ветеринарни амбуланти за вакцинација. Годишно во светот, токму поради беснилото, умираат повеќе од 50.000 луѓе или 150 дневно. Дури 95% во случаите, беснилото настапило од каснување на кучиња скитници. Се решаваат ли проблемите на Западен Балкан? Шефовите на дипломатиите и на полициите од регионот на заедничка средба во Грција. Двајцата македонски кадети во Војното училиште за пилоти во Колорадо, каде синоќа според американските медиуми имало пукотници, се е добро. Попладне во школата за пилоти во Скопје се јавил еден од родителите на момчињата и ги информирал дека нашите кадети се добро. Од Македонската армија за Канал 5 велат дека питомците за пилоти на Академијата во Колорадо Спрингс конкурирале преку Американската амбасада. Инаку никој не е повреден, а на кадетите во кампусот им било кажано да останат во своите соби додека не заврши истрагата. Затворени се и сите влезови во Академијата за пилоти. Од полицијата во Ел Пасо единствено потврдуваат дека ќе водат заедничка истрага со војната полиција во Академијата за инцидентот што се случил доцна синоќа. Оваа академија беше во центарот на американската јавност и по завчерашниот меѓурасен инцидент. Лидерите од регионот во интензивна комуникација. Следната недела во Солун на заедничка маса седнуваат министрите за надворешни и за внатрешни работи на Македонија, Грција, Албанија и Бугарија. Ден пред тоа, на самит во Варна пак, премиерите на Грција, Романија, Србија и Бугарија.
На Солунската средба, освен за мигрантската криза, ќе стане збори за борбата против тероризмот, но и енергетските мрежи. Справување со трговијата со луѓе, тероризмот, организираниот криминал, енергетската соработка, но и бегалската и мигрантската криза ќе бидат дел од темите за кои ќе разговараат министрите за надворешни и внатрешни работи од Македонија, Бугарија, Албанија и домакинот Грција на вториот состанок во Солун на 4 и 5 октомври. Конференцијата ја најави самиот Кодзиас на Генералното собрание на Обединетите нации, говорејќи за зајакнување на регионалната соработка. А првиот состанок во овој формат се одржа во април 2016-та. Οι τέσσερις αυτές χώρες, με στόχο την αποτελεσματική αντιμετώπιση της προσφυγικής κρίσης και σύμφωνα με τις ευρωπαϊκές δημοκρατικές αρχές και αξίες, θα επικεντρωθούν κατά την επόμενη συνάντησή τους στο Νοέμβριο του τρέχοντος έτους στην αναζήτηση τρόπων καλύτερης συνεργασίας σε θέματα όπως είναι οι επιχειρήσεις επαναπατρισμού, η ανταλλαγή πληροφοριών, η αντιμετώπιση του λαθρεμπορίου, η εμπορία ανθρώπων, η τρομοκρατία, το οργανωμένο έγκλημα, αλλά και τα ενεργειακά δίκτυα. Ден предходно пак на 3 Октомври бугарскиот град Варна ќе биде домакин на самитот на кој ќе учествуваат премиерите на Грција, Романија, Србија и Бугарија. Оваа конференција ја договорија Ципрас и Борисов на нивната средба во Кавала на почетокот на месецот. А на 17 и 18 Октомври, според грчките медиуми, Ципрас заминува за Вашингтон на средба со Трамп. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. Британскиот Форин Офис информира дека Рейчел Галовеј ќе биде именувана на местото на досегашниот амбасадор Чарлз Гарет. Галовеј на функцијата ќе стапи во јули следната година. Галовеј е преседавач на работната група Машрамак Магре, која работи на заедничка надворешна политика на Европската Унија со конкретни цели, како што е соработката со државите од Блискиот Исток и земјите од Северна Африка. Партиите, коалициите и независните кандидати на шестиот ден од кампањата ќе одржат митинзи и средби со граѓаните во повеќе градови и населени места низ Македонија. Коалицијата Живот во Македонија, предводена од СДСМ, одржа средба со граѓаните во Росоман и митинзи во Демиркапија, Неготино и Кавадарци. Таму Игор Степановски, кој во овие вести, треба и да ни ја пренесе атмосферата од Кавадарци пред митингот. Со него и кандидатот за градоначалник Бетијане Китев. Игор, добро вечер. Кои ќе бидат главните приоритети на Китев во програмата? Добро вечер, Борче, од Кавадарци, овдека се наоѓа нашата екипа на плоштото во Кавадарци, каде за околу час и половина треба да започне централниот митинг на СДСМ. Гостим во вестите кандидатот на заградоначалникот СДСМ Бетијане Китев. Господине Китев, пред се добредовте во вестите. Со кои проекти би се пофалиле пред граѓаните, со кои што ќе се обидете да освоите, да ги освоите нивните гласови? Добро вечер и благодарам за поканата. Еден од клучните проекти кој што е насушна потреба за Кавадарци и за Кавдарчани, мислам дека се однесува на инфраструктурата, подобрувањето на би рекол патната инфраструктура, локалните улици и патишта, решавање би рекол на долгогодишниот проблем со Северен булевар, значи со оној транзитен пат кој што Кавадарци го поврзува со излезот на со влезот на Неготино. Еден од проектите кои што сигурно граѓаните со мнозинство, би рекол, подршка го прифаќаат, бидејќи секој дневно сме сведоци дека и сообраќајот е во еден дополнителен хаос, но и дополнителни штети се прават на возилата од тоа што се уште имаме раскопани дупки и улици. Еден од приоритетите во комуналната програма ќе биде тоа. Веднаш по превземањето на локалната власт, да се санираат сите дупки, да се замени асфалтот на главните улици и булевари, да се овозможат, односно да се изградат нови трикружни текови. Мислам дека тоа... Како ќе го реализирате сето тоа, нови трикружни текови, сега додека доаѓаше нашата екипа на вам, забележавме повеќе кружни текови во овој град? Како ќе... Со кој буџет, како ќе го обезбедите средства? Тоа ќе го обезбедиме од постојниот буџет на Општина Кавадарци. Општина Кавадарци е моќна општина и мислам дека со едно домаќинско, чесно и одговорно работење, градоначалникот, новиот градоначалник и новиот состав на Советот, пред се
се надеваме дека ќе имаме мнозинство во новиот состав на Советот, ќе се обидат да направат се она што е потребно, за да она што значи инфраструктура во Кавадарци да го реализираат не само заради програмските определби кои што ги имаме дадено, него и генерално заради тоа што тоа е, би рекол, потреба на сите граѓани во општина Кавадарци. Господин Никитев, вие, така, господин Никитев, вие по втор пат се обидувате да ги добиете гласовите на кавадарчани, сега во ВМРО-ДПМН не одат со постоечкиот актуелен градоначалник, туку нивни кандидат е Митко Јанчев од коалицијата на ВМРО-ДПМН. Што очекувате тука, каква разврска би било со оглед на тоа што има партијата нов кандидат за градоначалник? Тоа не менува ништо. Мислам дека трендот кој што е забележителен на ниво на Република Македонија е сосема јасен. ВМРО-ДПМН и нивните кандидати ќе доживеат уште еден нов пораз и тоа мислам дека ќе даде шанса малку да се релаксира и состојбата во македонското собрание. Имаме и Кавадарци, очекувам победа во прв круг. Имаме, односно вие имате во програмата измени во некои делови во градот, конкретно ќе се фатам за градскиот пазар, како што успев да прочитам, вие планирате нов објект. Како ќе го реализирате тоа, бидејќи сепак пазарджиите, доколку би се трансформирале од постоечкиот градски пазар, треба да идат во нов објект и тука ќе се зголемат трошоците за изнајмување на објектите во за деловните простори, а доколку би се зголемиле и трошоците за изнајмување, би се зголемила и продажбата на зеленчукот и овошјот. Значи, согласувам тука делумно со вас. Тука се две варианти за решавање на тоа горливо прашање, врзано би рекол повторно со центарот на градот, а тоа е градскиот пазар. Едната опција е тоа да се реконструира и да се направи нов модерен градски пазар на постојниот објект. Другата варијанта е, доколку заради имотно-правните односи не најдиме разбирање со имателите на деловни простори и на актуелниот простор каде што е градскиот пазар, тоа да биде на некоја нова локација каде што ќе биде со паркинг, со тоа би рекол едно пристојно уредување на градскиот пазар и тоа сигурно ќе биде од добробит на сите граѓани, бидејќи оваквата ситуација, ако имавте можност да прошетате со градскиот пазар, е апсолутно неодржлива, посебно во зимскиот период кога е апсолутно невозможно на тие минусни температури да граѓаните не само да продадат, него едноставно да направат една елементарна, би рекол, трговска работа која што од една страна и трговците, но од друга страна и граѓаните имаат потреба да ја сторат. Токму во однос на пазарите треба секојдневно да се купува, да се пазари, граѓаните се на Кавадарци се жала дека стапката на вработеността е ниска, како тука ќе придонесет, како тоа секако се споменува тука и паркинг просторот дека е перема. Значи, ќе размислиме сериозно кога е паркирањето во Кавадарци во прашање, ќе се обидиме на некој начин да добро ја разгледаме одлуката која што актуелната постава на локална самоуправа има донесено со паркирањето во Кавадарци. А во однос на вработувањето? Во однос на вработувањето општината ќе стори се да привлече нови странски инвестиции, нови домашни инвестиции од домашните моќни компании кои што на некој начин ќе сака да отворат нови работни места, ќе го разгледаме моделот дали преку намалување на данокот на имот, дали преку ослободување од комунали, дали друг тип на поволности кои што на некој начин ќе донесат отварање на нови работни места и заживување на економската состојба во градот. Јас ви благодарам за двојното време во вестите на Канал 5. Тоа беше Битјан Никитев, кандидатот за градоначалник на Кавадарци од коалицијата предводена од СДСМ. Како што и на почетокот кажав, централниот митинг на СДСМ ќе започне тука на площадот во Кавадарци во 20 часот. Борче? Игор, ти ги благодарам. Главните моменти од митингот ќе ги гледаме во вечерното издание на вестите на Канал 5. Денеска председателот на СДСМ Зоран Заев на интерактивна дебата со граѓаните на Прилеп, на терен беа и другите кандидати. Прилепчани, јас знам дека веќе се подготвени за промените. Промените се во најава, тоа го покажуваат истражувањата и анкетите. Јас на вистина не знам нашиот против кандидат што после 12 и пол години ново нешто ќе понуди. Тоа го знаат прилепчани многу повеќе од мене. Јас сум среќен што дебатираме ние веќе за перспективи. Поприлично сме убедени во поддршката и победата. Многу е важно уште сега да ги најавиме важните идни пракси, преку кој што градоначалникот и Советот ќе комуницираат со граѓаните, токму тоа е причината зашто сме денеска овде, во пазарен ден, директно во центарот на Прилеп, да отвориме дебата која што ќе биде една пракса за сите граѓани на Прилеп. Младите во Бутел, младите во Скопје, младите во Македонија, ќе имаат суштинска улога и значајно место во обштественото живење, за разлика од досега, кога беа игнорирани, запоставени и заборавени. Вие помладите сте нашата иднина.
за вас работиме, за вас создаваме, за воиднина, да можеме на вас да се подпреме. Днеска присуствуваме на настанот Време за зимница, организирано од Македонската асоциација на преработувачи. Ние како Обштина Центар сме покровители, односно подржувачи на овој настан и во наредниот период ветуваме дека вакви настани, каде што сите наши производители кои што имаат можност да презентираат дел од производите, секогаш ќе бидат добредојдени во Обштина Центар. И овие настани не само што ќе се задржиме да бидат како традиција, него ќе гледаме да ги изголемиме, да бидат препознатливи. Мораме да го дадеме својот максимум, за да младоста ни остане во Битола, за да Битола ни биде убава. Токму затоа, како идна локална самоуправа, предводена од СДСМ и коалицијските партнери, ќе ги превземаме следниве мерки. Поддршка на сите инвеститори, и тоа максимална, без разлика дали се домашни или странски, за да имаат младите вработувања во нашиот град. Карванот на коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, ќе биде во гости во Ритетово. Денеска кандидатот за градоначалник Коце Трајановски на средба со жителите од Шуторизари. Целосна реконструкција на улицата Индира Ганди, која што е главна улица во општина Шуторизари. Незината реконструкција ќе започне од булеварот Словенечка, па се до улицата Гарсија Лорка, значи по целата незина должина, во должина од 2,5 километри. Ова се прави со оглед на тоа што, да напоменам дека поминатата година, па и во дел од оваа година, беше направена атмосферска канализација, која што ја немаше во, на оваа улица. После таа атмосферска канализација, ќе се намалат последиците од поплавите. Куманово Бескал подразбира решавање на комплетната нереализирана инфраструктура водоводна и канализациона во сите делови на градот, приградските населби и руралните средини. Второ, асфалтирање на сите улички во градот Куманово во текот на наредните 4 години. Осветлување на сите делови на градот Куманово. Реконструкција на градскиот плоштад на улица Благој Мучето, која ќе опфати замена на гранитните плочки со нови, кои ќе бидат поставени на бетонска подлога, за разлика од сегашните, кои се поставени на песочна подлога. Нема да дозволиме изградба на прифатилиште за подолг престој на мигранти на територијата на општина Богданци. Ние богданчени сакаме да помагаме. И немаме дилеми да помагаме кога е тоа потребно, но за се има граници. Ке ги вратиме традиционалните настани кои во минатото ја краси општина Богданци, го обединуваа народот без разлика на националност, вера или партиска припадност. Ке го вратиме спортскиот дух во Богданци на она ниво по која беше препознатлива општина Богданци во минатото не само во Македонија, туку и пошироко. Демократската унија за интеграција ќе има предизборни активности во Брвеница и Теарце. Пресодржа во Централниот изборен штаб во Тетово, на кој говореа кандидатите за градоначалници на Теарце и Брвеница. Програмата гарантира стабилен развој на општината, вклучувајќи изградба на модерна инфраструктура, канализација на фекалните и атмосферските води, изградба на секундарна мрежа за водоснабдување во останатите населени места, изградба на терцијални локални патишта во секое населено место, чиста животна средина преку изградба и одржување на зелени простори. Лидерот на движењето Бесе и кандидат за градоначалник на Тетово, Билјаљка Сами, најави решавање на проблемот со тетовската депонија. Ние како движење Беса веќе подготвуваме решение како да имаме чиста средина, средина која ќе биде согласно сите стандарди на развиените држави. Затоа ние имаме блиска соработка со експерти од Словенија кои имаат подготвено идејно решение како да се реши проблемот со депонијата, како да се реши проблемот со загадувањето, со што во следните денови, односно од моментот кога начело на општина Тетово ќе биде движењето Беса.
како Македонската православна црква го одбележува големиот ден, половина век автокефалност. Во пријателска атмосфера и со многу нови идеи за соработка во Скопје се одржа првата голема бизнис средба меѓу стопанствениците од Македонија и Грција. Договорени се и на тамошни средби, од кои наредната веќе утре ќе се одржи во Солун. Бизнис соработката на македонските и грчките компании ќе биде уште подобра доколку не е оптоварена од спорот со името. Грчкиот представник на бизнис делегацијата Кириакос Лефакис вели дека е голем бројот на грчки компании кои работат во Скопје, но и на скопски кои работат во Грција. За земјава е посебно важна приватизацијата на Солунското пристаниште преку кој Македонија ги извезува своите производи. Тој вели дека соработката е на високо ниво, но може да биде уште подобра. Ако немаме спор, бизнисот ќе оди многу полесно. Има пречки, но многу грчки фирми имаат бизнис овде. Многу грчки компании од Скопје работат кај нас. Дефинитивно прашањето за името, бидејќи зборуваме за тоа, е главно прашање. Има и други, но не сакам да зборувам сега за тоа. Мислам дека е време да преземеме мерки да го надминеме ова прашање. И директорот на програмата за мир и права при Институтот за човекови права на Колумбија од САД, професорот Дејвид Филипс, смета дека соработката меѓу стопанските комори на Македонија и Грција е добар пример што можат да го направат луѓето ако соработуваат, но има и пречки кои двете земји верува можат да ги надминат, вели тој. Јас верувам повеќе од кога било дека двете земји може да го надминат ова прашање. Министрите за надворешни на Грција и на Македонија редовно се среќаваат. Премиерите на двете земји исто така треба до крајот на годинава да се сретнат да разговараат за ова прашање. Прашањето за името ќе може да се реши. САД ќе продолжат со поддршката за двете земји да го решат ова прашање на начин на кој ќе биде прифатлив од двете страни. И доматините задоволни од форумот. Дека најпрвен треба да се овозможи навистина квалитетна инфраструктура и подобрување на инфраструктурата која што ја имаме меѓу Македонија и Грција, која што натаму нели оди накај Западна Европа. Дека се дава една добра можност поделување на искуството, кое што секако ќе е во насока и на технолошките предлози, проблемите со кои се соочуваат. Бизнисмените се разменија визит картички, дел од нив низ кафе муабет остварија цврсти контакти. Индустријата, градежништвото и агробизнисот се во фокусот на Македонско-грчкиот економски форум, организиран од Сојузот на стопански комори под покровителство на Универзитетот Колумбија од САД. Балканската мигрантска рута и натаму е активна. Експертите со препораки за да се надминат слабостите на безбедносниот систем и да се воспостави регионална соработка. Балканската рута се уште е активна, иако со помал интензитет, сепак регионот мора да остане буден и подготвен за наплив на бегалци. Истражувањата покажале дека мигрантите не сакаат да останат на Балканот. Според академската заедница, во изминатиот период констатирани се низа слабости во безбедносниот систем и реална е потребата заеднички и регионално да се одговори на безбедносните предизвици. Доколку ние, како безбедносен систем, академска заедница, не превземеме нешто во делот на трансформацијата на безбедносниот систем, не само сегашната реформа да биде чекирање на одредени обврски кои произлегуваат од различни планови кон процесот кон Европската Унија и НАТО, туку суштински реформи кои ќе ги знае и академската заедница, во тој случај ќе изградиме функционален безбедносен систем. Унгарија, Полска и Чешка се главните виновници за бројните проблеми со мигрантската криза, сметаат експертите по безбедност од Грција. Според нив, поголемиот дел од европските земји не се волни за соработка. Сметам дека ниту регионот, ниту ЕУ самата по себе не се доволно спремни да се справат во моментот со ваков тип на предизвици. Секако тука причината е недостаток на вистинска воља за вакво нешто. И ако видиме примери од минатото, например, нели, како се, што се случуваше и како се справувавме со војните, например,
пример, во Виетнам или војните во бивша Југославија. Ние ако споредиме како тогаш се залага државите, а како тоа сега го прават, можеме да видиме дека тука навистина недостасува доза на волја. Разбирам дека ова е навистина една обшта перцепција за тоа како да се менаџира, како се менаџираше кризата со бегалците и со мигрантите во минатото. И тоа секако беше шок, посебно за земјите од регионот, секако и за ЕУ, но на некој начин, според мене, тоа беше последица на, веќе постоечки кризи, кои што подолго време се провлекуваа во ЕУ во регионот. Професори и студенти од Македонија, Грција и Бугарија на регионалната школа за безбедност Деновиве во Охрид дебатираат за прекогранична соработка во соочувањето со заедничките безбедносни предизвици од мигрантите. Над милион денари собраа вработените од АД Алкалоид Скопје на денешната традиционална хуманитарна забава. Средствата кои ги донираа преку корпоративните маички ќе бидат доделени на клиниката за педиатрија. Нашите вработени и нивните пријатели повторно покажаа дека се хумани. Ние денеска се собравме врзано со она што представува дел од обштествената одговорност на компанијата Алкалоид, а тоа е преку собирање средства, преку овие корпоративни маички, собравме над 1 милион денари средства кои ќе ги донираме на клиниката за педиатрија. И тоа на оделите за епилепсија и оделите за астма. И со тоа сакам да го изразам моето задоволство дека еве секој човек, секој поединец кој е дел од големото семејство Алкалоид и понатаму покажува со своето однесување дека ние сакаме да помагаме, дека сме ние дел од овој систем на Република Македонија и секаде каде што можеме ќе се трудиме и понатаму да бидеме уште по-хумани, уште поодговорни и како поединци, и како компанија, и да допринесуваме за еден подобар живот на сите околу нас. Во име на детска клиника, голема благодарност што токму овој јубилеј, 10 години од фондацијата Трајче Мукаетов, се реши донацијата да се даде на нашата клиника. Ние имаме долга традиција на соработка со Алкалоид, многу години пред тоа и се надам дека и понатаму ќе продолжи без оваа соработка, затоа што здравствените установи, многу важна компонента на обстојувањето и на работењето и на осовременување на можностите за работа се токму овие донации. 30-годишна родилка почина во Тетовската болница. Бебето преживеало и е донесено на клиниките во Скопје. Според началникот на гинеколошкото оделение, Наги Пруфати, родилката била донесена во тешка состојба со висок крвен притисок. Таа паднала во кома, пошто со царски рез било извадено бебето кое преживеало. Биле повикани дополнителни медицински екипи, анестезиолози, интернисти и други специјалисти, но и покрај многобројните обиди не успеале да реанимираат пациентката. Бебето, како што кажавме, однесено на Скопската клиника. Министерството за култура на својата веб страница ќе го објави конкурсот за годишната програма за проекти од национален интерес во културата за 2018 година, кој е редизајниран и усогласен со новата стратегија за културен развој. Министерот Алаѓозовски рече дека ја исполниле целта конкурсот да го објават во септември, кога и законскиот рок, но во исто време успеале, рече, значено да ги редизајнираат конкурсните документи. Она што е исто така битно е дека овие конкурсни документи се во согласност со новата стратегија за култура, со нејзината основна програма, основна структура, која што се уште е во јавна расправа и се уште ќе има некакви промени и ќе прифатиме многу мислења од самата јавност, но стратешките линии, критериумите и приоритетите се во рамките на и се усогласени едни со други. Овие конкурсни документи со години беа оставени непроменети. Културната јавност постојано имаше забелешки и ние мислиме дека овој модел кој што сега го нудиме ќе излезе во пресрет на нивните потреби.
Остануваме на определбата дека овие конкурсни документи ќе донесат до поголема инклузивност, до поголема вклученост, до повеќе шанси за сите културни дејци да се занимаваат со култура. Вечерва се затвора 38-то издание на Меѓународниот филмски фестивал Браќа Манаки. На церемонијата Златната камера 300 ќе му биде доделена на македонскиот режисер и сценарист со светско реноме Милчо Манджевски. Со доделување на наградите Златна, Сребрена и Бронзена камера 300, вечерва во Центарот за култура во Битола завршува 38-то издание на фестивалот Браќа Манаки. Синоќа премиерно беше прикажан македонскиот филм «Кога денот немаше име» во режија на Теона Митевска. Кинематографирка на овој филм е познатата Анјес Годар. Беше големо искуство да работам на овој филм. Можам да кажам дека навистина уживав кога луѓето зборуваа на македонски јазик. Она порака која мислам дека е главна е што значи еден човечки живот и колку е лесно у секунда да ги изгубиме, колку треба да го живееме животот, колку треба да го цениме, колку треба да сме среќни со него и колку треба да уживаме во него. Организаторите се задоволни од годинашното издание на фестивалот. Една мала и посветена екипа со малку средства што доцна дојдоа, сепак направивме еден прекрасен фестивал и годинава, 38-мо издание за сеќавање. На завршната церемонија, специјалната награда Златна камера 300 за особен придонес во светската филмска уметност од 2017 година ќе му биде врачена на македонскиот и светски режисер и сценарист Милчо Манджевски. Вечерва на свеченото затворење на фестивалот ќе биде познато кои од 13 филмови во официјална конкуренција ќе ги освојат наградите Златна, Сребрена и Бронзена камера 300. Годинава фестивалот донесе дури 10 филмски програми, а рекорден број кинематографери се прошетаа тука под црвениот тепих. Фестивалската програма завршува со проекција на филмот «Нека влезе сонцето». 50 години самостојна Македонска православна црква. Во Охрид, духовниот центар во кој пред половина век беше прогласена автокефалноста на МПЦ, во присуство на гости и верници, денеска јутре свечено се одбележува големиот јубилеј. Честувањето започна попладнево со вечерна богослужба во манастирот Свети Климент и Пантелеймон на Плаушник. Туку што почна Духовната академија во катедралниот храм Света Софија, на која своје обраќање ќе има и поглаварот на МПЦ, господин Стефан. На свеченоста е поканет државно-политичкиот врв, представници на дипломатскиот кор, МАНУ, универзитети, културни институции. Утребак во повод празникот, собор на сите македонски светители, во катедралниот храм Света Софија во 9 часот ќе се одржи Света Божествена литургија со која ќе чиноначалствува поглаварот господин Стефан. Во сослужение на останатите членови на Светиот архиерејски синот на МПЦ ОА. Премиерот Зоран Заев упати честитка до припадниците на еврејската заедница по провод празникот Јом Кипур. Ние сите во нашата заедничка република Македонија искусивме дека само преку подадена рака можеме да ги пречекориме препреките и да зачекориме напред во промените. Тоа не може да биде успех само на еден човек или на една заедница. Тоа е нашиот заеднички успех во осознавањето дека само заедно можеме да обезбедиме спокој и благосостојба за нас и нашите семејства и просперитет за државата. Да продолжиме по тој пат, вели премиерот во честитката. Американскиот секретар за здравство и социјални услуги Том Прајс поднесе оставка по критиките дека користи скапи приватни авиони наместо комерцијални летови за патувања поврзани со работата. Тој исто така се извини за користењето. Двајца пратеници во Косово се степаа во живо во телевизиска емисија на дебата. Во емисијата Инфо Локале, Фрашер Красничи, пратеник на самоопределување, и Милаим Зека, пратеник на иницијатива, најпрво почнаа со жестока расправија, а потоа и физички се пресметаа. Најпрво, Красничи фрли вода кон Зека, а овој возврати со фрлање предмети. Следуваше физичка пресметка во која пратениците си разменуваа тупаници по главите и телата. Емисијата потоа беше прекината. Тоа беше се во овие вести. Ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.